Почитувани гледачи, следува добриот доктор. Јас сум Александар Динев. Ви благодарам што не следите. Денеска ќе зборуваме за анксиозност, односно страф и паника, кај децата и младите. Моја гостинка и соговорничка во денешната емисија е доктор Камелија Симеонова, специјалист по детска и адолесцентна психијатрија во клиничката болница Аджи Бадем Систина. Доктор Камелија, добар ден, ви благодарам што одвоивте време и што сте дел од денешното издание на Добриот доктор. Благодарам на поканата, Александар. Поздрав да сите гледачи на СТИЛ телевизија. Одравме да говориме за анксиозност. Предпоставувам, се почеста појава и кај вас во пракса, токму кај најмладите со кои и работите во вашите ординации, односно амбуланти. Што се подразбира под анксиозност, односно анксиозно расстройство? Така. Најпрво, Александар, ви благодарам за многу значајната тема која што ја одбравте. И она која што навистина би сакала да алудирам е дека малку постои злоупотреба во како да кажам, на рудскиот јазик за оној момент што е представува анксиозност. Како цело време слушаме јас сум анксиозен, јас сум анксиозен, јас сум под стрес. Се повеќе се злоупотребува. Да, како просто да се злоупотребува термин и да завзема некои поприлично големи размери, иако науката вели дека се почесто и почесто е, за жал, анксиозност е застапена кај модерниот човек. Меѓутоа, она што сакам да ги охрабрам сите кои што се почувствувале, нели, тука сме и ние, не постои човек кој што не е искусил анксиозна состојба, е дека анксиозноста филогенески представува едно најрано искуство кое што го имал и првобитниот човек. Тоа е нешто што е вред, тоа е нешто што е очекувано, тоа е нешто кое што е одговор на одредена дразба. Меѓутоа, анксиозно расстройство, кога размислуваме како расстройство, како клинички ентитет, поинаква состојба. Е сосема поинаква состојба и представува состојба која што на вистина го хендикепира човекот, дали се работи за мало дете или за возрасна индивидуа, меѓутоа представува многу посериозно, со многу поголеми размери нарушување на секојдневното функционирање и всушност тоа е и главната разлика дека анксиозноста е во ред да ја чувствуваме повремено, меѓутоа ако нешто преовладува, не преокупира, ни го нарушува секојдневното функционирање, тогаш зборуваме за клинички ентитет, односно расстройство. Што предонесува, односно кои причини веќе да се фокусираме на посериозната состојба за анксиозно расстройство, еве конкретно кај децата, зошто се јавува? Така, она што повторно сакам да го нагласам е дека природно и очекувано е дека се развива анксиозност уште во најраната доинечка возраст кај бебето. Ние многу често слушаме дека постои сепарациона анксиозност, па многу од родителите, не можејќи да го победат овој момент, ке слушате дека они ви велат, па така, потешко се адаптираше во градинка, па не го пуштивме во градинка. Значи, сепарационата анксиозност започнува некаде шестиот месец до кулминација третата година. И не случајно ќе видите дека кога постојат курсеви за деца, спортски активности за деца, тие се отприлика после третата година. Така. Заради тоа што веќе детето на 3 години има доволно ја има на усвоената сензомоторна фаза, просто може да се адаптира, може да се изложи вон рамките на старателот и да пристапи кон групните, односно социјалните активности. Така што таа физиолошки е развојна, е нешто што не предизвикува патологија, не е нешто предмет на лекување, не е да, предмет на третирање. Минлива едноставно, е минлива, да, и во зависност од нашите снаги како родители, како старатели, зависи нели текот каков ќе биде. И како ќе се постават да, родителите. Точно. Да, так. Убаво рековте дека уште од самото раѓање постои чувство на страф и паника и кај децата. Меѓутоа, кои деца се во поголем ризик да се соочат еве конкретно со посериозна состојба, односно анксиозно расстройство? Така, многу психијатри, многу, да речам, долги години се анализирало што е ова и навистина е многу интересно прашање кое што има, кое што нема еден одговор, има многу одговори, доста и различни сваќања психодинамски, е дека во самиот развоен период, колку мајката, би рекла мајката да не ми се лудат од ковците, колку она е сервилна, колку она ги задоволува потребите на своето доенче, дека толку детето се чувствува понатака во животот сигурно. Мајка која што е сервилна, која што добро знае кога детето на пример е гладно да му понуди храна, кога добро кога сака да биде преповиено детето кога одговара на него,
тоа дете има многу посигурен атачмент, многу посигурно приврзување со старателот. И тоа е моментот каде што ова дете, ние тоа го викаме сигурен атачмент, кое што би развило сигурен атачмент и кое што многу по-безбедно би го доживеало светот. Просто тоа дете ќе има една слика дека светот е безбедно место за живење. Дека во светот не постои нешто кое што е опасно, кое што е дека оно не е занемарено, бидејќи знаете како, во детската возраст сите мислат дека најстрашното нешто е злоупотребата на децата. Меѓутоа она кое што наука да го вели и поприлично на снимки на мозок се докажува е дека занемарувањето на детето и злоупотребата на детето генерираат исто оштетување. Така што апсолутно грижливи родители, сервилни, одговарајќи на нивните потреби на децата, многу се помали шансите да понатака во животот детето развие ваков тип на расстройство. Така, од друга страна и доколку се погрижливи, децата сметаат дека имаат заштитник и убаво така рековте исто така, така дека така се соочува на поинаков начин со надворешниот свет, така со средината. Пред да проговориме за симптомите, односно првите знаци на кои треба да обрнат внимание родителите при анксиозно расстройство, односно присуство на страф и паника кај нивното дете, да ги поканеме и гледачите да се вклучат со нивните прашања. Почитувани, доколку имате прашање за денешната моја гостинка, доктор Камилија Симеонова, специјалист по детска и адолесцентна психијатрија во клиничката болница Аджи Бадем Систина, прашања на тема поврзани со анксиозност, односно страф, паника кај децата и младите, може слободно да се јавите на добро познатиот телефон 023-116-566. Докторка, на кои знаци да обрнат внимание родителите, еве уште од најрана возраст, и да се посомневаат дека нивното дете чувствува нешто поинаку, односно дава знаци на анксиозност, на страф или паника? Така. Колку детето е помало, колку помалку е вербално, да речам, вербално развиено, у смисла говорот, колку помалку е развиен, манифестацијата на анксиозност нема да ја генерира, да ја вокализира, него едноставно он со неговото однесување ќе каже дека нешто не му се допаѓа. Од типот ќе биде пораздразливо, играта ќе биде, ќе осетите дека играта на тоа дете е погруба, дека она, ние што велиме, нели, во развој таа фина моторика, дека едноставно како да ги расфрла предметите, како да постои без во него, кога ќе ја вика мајката или таткото, ќе биде тоа панично, ќе биде... Понатака ќе видите дека заспивањето ќе биде одложено, у смисла апетитот ќе има промени на апетитот, ќе одбива одредена храна, ќе се бунтува за друга храна, ќе плаче ако треба да отиде во градинка, ќе се бунтува одејќи во градинка. Просто на најразлични начини оно ќе проба да реагира. И тука се случува поприлично во повеќето семејства една парадоксална реакција на родителите, колку детето пожестоко, односно колку повеќе се бунтува, туку родителот, пошто тоа природно му доаѓа, реагира уште побурно на неговото реагирање. И тука всушност конфликтот, односно размерот на ова анксиозност го доживува платото, значи расте, добива свој пик, кулминира. Што препорачувам на родителите, кога дете се бунтува, кога дете прави нешто што нас не ни се допаѓа, колку што можеме повеќе да го игнорираме тоа однесување, или ако тоа однесување пролонгира, детето продолжи да фрла, ние секако дека нели, нема да седиме со скрстени раце, меѓутоа ќе го пуштиме да се смири. Прво ќе биме сигурни дека е безбедно, дека не може да се повреди дека го прави тоа. И откако ќе се смири, ќе му се објасни, ќе се разговара со него, дека тоа однесување не врши работа, дека родителите се тука за него и дека нормално од време на време се доживуваат негативни емоции, бидејќи културолошки на Балканот негативните емоции се нешто за кое што не се разговара во семејствата. Луѓето како по дефолт треба да бидат презадоволни од собствениот живот, да бидат задоволни со се што имаат, за разлика од нив не имаат луѓе кои што немаат тоа се. И автоматски така се воспитува и детето. И детето супер ги доживува позитивните емоции. Меѓутоа, родителите не го учат дека и негативните емоции се составен дел од животот. И едноставно во такви моменти, во такви моменти треба да се остави дете да, ние тоа го викаме дете тантруми, да ги надмине, бидејќи дете кое што нема да постигне емоционална регулација, таа емоционална регулација ќе му изостанува целиот свој живот. И она кое што сакам да го нагласам е дека 75% од вкупните расстройства
кои што се во адултната возраст имаат почеток во детството. И тоа е прилично значено. Навистина висок процент. Да, така. Зашто се занемарени сите овие ситуации и состојби кои ги споменавте, да дадеме предност на прашањето од нашите гледачи. Почитувани во програма, сте повелете. Ало. Добар ден, ве слушаме. Добар ден. Овде една баба се јавува за внукот. Така, повелете. Он е 10 години и многу е нервозно детето. Значи, се одвраќа, зборува. Мислам, многу е нервозен и секакви зборови вика. Мрш, не те сакам. Мислам, не знам како да опишам. Овде е бабата. Така. И едно, мислам, не се трпеше веќе, многу нервози дома. И пиеше еден месец апченто, сега не знам како се вика, само еден месец и многу се подобри. И му го прекративме апчињата. И сега, после 2-3 месеца, пак почна така да се понаша. И не знаеме што да правиме, дали да продолжиме со лек, дали да... И колку време треба да се пие тој лек. Да, најпревен, да, секако ќе добиете, совет и насоки од денешната моја гостинка. 10 години е детенцето. 10 години, така разбравме. Да, многу интелигентен, мислам, се знае се, ама многу нервозен и... Предпоставувам го следи или детски психијатар, психолог, за тоа е дадена и таа терапија. Да, да, ама многу кратко ја пиеш еден месец и стварно се подобри детево, арно, ама сега еве так почна. Дали треба да се продолжи со терапија и колку време треба да се пие терапијата, ако може да ни каже? Да, да, веднаш ќе добиете одговор. Ви благодариме за јавувањето. Секој е добро. Благодарам за прашањето. За тоа што го говориме конкретни примери. Така. Оно кое што би можела да одговорам и малци по, може би, прецизно на прашањето на гледачката, е дека во Македонија ние не сме премногу детски психијатри, така што препоставувам дека, познавајќи ги моите колешки, дека они нагласиле кога давале терапијата, дека првиот месец е буквално периодот на адаптација на лекот и дека, лекот треба да се дава во еден известен интервал за да би го постигнал својот тераписки ефект, бидејќи во детската психијатрија ние не користиме адиктивни лекови, и секој лек што не е адиктивен во, нели, во нашиот третман бара период на адаптација каде што буквално се случуваат мозочни промени, значи пумбата на мозокот почнува да функционира на поинаков начин и за тоа треба време и заради тоа и лекот се дава малку да речам во поголем размак, во поголем интервал со целта да се прекине тој лек за да нели утре нема да речам абстиненцијални ефекти од лекот, односно последици. Така што обично што се случува кога на родителите ќе им дадеме лек за детето, секој родител или баба или дедо, апсолутно многу сензитивно го доживува моментот дека нели на дете, на нејзино суштество, возраст. На млада, така е, треба да се препише лек. Меѓутоа тие лекови се од помош, тие се FDA approved лекови кои што апсолутно се користат на секаде, значи во регионот и подалеку, така што се безбедни во детската возраст. Така што апсолутно би ја советувала гледачката да повторно на детскиот психијатар каде што биле да се обратат и да се направи континуитет на таа терапија и своеволно да нема прекинување на терапијата. Заради тоа што секое прекинување на лекот прави ризик да тој даден лек понатака нема баш ефективен момент. Така што ја охрабувам гледачката да повторно отидат каде што биле и да се даде продолжи со терапијата известен период согласно упатствата кои ќе ги добијат. Да, се надевам дека е задоволно од одговор од гледачката. Доколку имаме следена линија, во програма сте, повелете. Добар ден. Дали имаме на втора линија гледач? Доколку немаме на втора линија, ве молам режија третата линија. Добар ден. Во програма сте, повелете. Режија, дали имаме гледачи на линија? Да, има технички проблеми некои во моментот да се исклучиле гледачите. Меѓутоа, да, тука сме отворени, имаме уште 15-ти на минути, ќе им дадеме простори на останатите гледачи. Ги споменавме симптомите, кога треба да се побара соодветна стручна помош, конкретно од детски психијатар.
кога станува збор за анксиозно расстройство и кога веќе навистина ќе се посомневаат родителите дека нешто не е во ред со нивното дете и реагира поинаку од останатите врсници или како би требало да реагира на негова возраст. Да, оно кое што повторно сакам да го нагласам е дека доколку детето е анксиозно со одредени аспекти, например, не знам, во социјалната интеракција, и е грижливо, односно се вознемирува само кога е во, да речам, во нека школска, во нека групна игра со своите врсници, тоа не е причина за повик на психијатар, апсолутно. А кога е повод да се посети нели клиничар, во оние моменти кога детето чувствуваме дека е дисфункционално во повеќе сфери. Во повеќе сфери се мисли, значи гледаме дека дневното функционирање на детето е нарушено. Тоа станува збор за една анксиозност која што може би кулминирала и се претворила во едно панично расстройство. Во една, например, во една социјална фобија и буквално го отежнува секојдневното функционирање. Детето комплетно се исклучува од школските активности, нема фокус кога учи, како постојано да има чувство дека нешто го гони, како постојано да му се да има некакви како принудни мисли, да има нарушено се затвара во себе, да, во зависност. И тоа она кое што исто сакам да го нагласам е дека анксиозноста доколку се развие како расстройство кај мене и кај вас, секогаш ќе биде различна. Ние имаме самите личности, имаме свои црти на личноста. И апсолутно една анксиозност не треба да биде иста како другата, бидејќи знаете како пациентите се споредуваат меѓу себе, родителите ги споредуваат своите деца со децата на своите пријатели на пример. Епа што тој имаше анксиозност, ама тоа беше сосема поинаку. И окей да биде поинаку. Меѓутоа ако детето не функционира, нема време за чекање. Апсолутно треба да се донесе, да се разговара со него и она кое што исто така сакам да го нагласам, дека ние во клиничката болница Аджи Вадем Систина имаме буквално цел тим кој што работи со попреченост и кој што буквално од секој аспект имаме инвестигација на детето и не останува незгрижено. Така што секое сомнително однесување, секое нешто што прави е предмет на загрижување на родителите, апсолутно да се јави и да дојде кај нас во болница. Тимска работа, така е. Така, ми јавуваат дека веќе имаме воспоставено контакт со неколку гледачи. Добар ден, во програма сте, повелете. Ало? Добар ден, ве слушаме, во програма сте, повелете. Добар ден. Поздрав до докторката и до водителот. Поздрав и до вас. Сте една баба, сакам нешто да прашам докторката да ја прашам. Слободно, повелете. Ва се работи за мојот внук, тој сега уште неколку месеци ќе направи 14 години. Меѓутоа, доживеавме една трагедија. Синот ми почина од корона 2021 година. Таткото на детето. Да. Мислам, иде, знаете, го носеше по психијатри, се така добро, беше и агресивен, и се меѓутоа едно што му остана, многу се плаши, например, мајка му ако отиде до продавница и закасни, а не може да и се јави, и го фаќа паника, веднаш плаче, крева, ќе оди да ја бара, и од тоа не знам како би можеле да му помогнеме. Не так. Знам. Да, да, ве разбравме, да, сочувство до вас и до вашето семејство, да, трогателна ситуација, може би тоа и причината за... Очигледно ќе добиете веднаш совет и одговор од денешната моја гостинка. Најпрво сочувство за загубата на синот. Она кое што за жал се случува во ова семејство е моментот на аксидентална криза, односно загуба на млада особа која што нели била столбот во семејството, нели таткото во семејството и каде што просто станува мајката која што е жива и која што детето во неговата глава е многу пригодно да биде преоптоварено со низиниот живот. Бидејќи од два родители ова дете ненадејно губи и знаете како кога луѓето се соочуваат со хронична болест, подсвесно се свесни за исходот. Никој не е спремен да загуби родител, меѓутоа процесот на припрема може би да се каже, ако такво нешто не постои, е многу поинаков. Ова е една нагла загуба, каде што ние сме свесни што беше короната за сите нас и дека короната прилично остави последици. Дури последната студија вели дека во САД 30% од популацијата после коронавирусот
пати од анксиозно расстройство. Така што, она кое што јас топло го советувам во семејство, особено што се работи за загуба, загубите, особено нели ова загуба на член каде што не е ни време, не е ни место да се изгуби. Да ова семејство посетува психотерапија, односно да оди на психотерапија, заради тоа што детето, доколку, не се разреши оваа улога која што има. Бидејќи ако подобро сакаме да го разбереме ова момче кој што има 14 години, тоа што го напомена бабата, оно има епизоди кога е агресивно, бесно, тажно. И она која што ја стварно сакам да им го нагласам на родителите, на старателите, е дека бесот кај децата никогаш не е она која што они примарно го чувствуваат. Примарна е тагата. И на сите нас не е полесно да се бунтуваме, него да земеме да плачеме. Особено што културолошки на машките деца, односно на мажите, им е забрането да плачат. И ова дете оджалува со такви епизоди на бес, каде што е раздразливо, и на некој начин неговиот живот сега се сведува да он просто треба да го чува здравето на мајката, за да не остане и без неа. И тоа е на многу тешка задача за дете кое што има 14 години, и заради тоа мислам нека е неопходна работа со психотерапевт, да се ова поприлично реконструира оваа семена динамика и да се разработи загубата, која што е процес кој што е болен, меѓутоа е неопходен, заради тоа што, знаете, како се што се става под тепих, автоматски одот веќе не е стабилен. Да. Така што топло препорачувам психотерапевт. Да, само работа, дури отворен разговор и совети од психотерапевт за на каков пристап ќе имаат дома во домашни услови при вакви ситуации, затоа што се надополнува тоа искуство и совети кои ќе ги добијат од психотерапевтот за да го применуваат дома, затоа што тоа е една сеанса од час, може би час и половина, меѓутоа остатокот од денот се најблиските со детето за да може да го издигнат и да го насочат да, на правилен пак. Да, и ова е баш како што напоминавте, бидејќи јас сум семен советник, ова е, ова е целото семејство вклучено. И, да. И овдека не може да делуваме на детето без да делуваме на мајката. Не можеме да делуваме на детето без да делуваме на бабата. Ова е еден ланчен циклус, тоа дете веќе апсолутно е во таа средина и треба да се уфатат сите елементи на тоа семејство. Така е, така е. Доколку имаме и следен гледач почитувани во програма, сте повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме. Вака. Јас сум настаник во основно училиште. Така. А пред да заврши минатата школска година, имав ученичка која ми се пожали на некои депресивни симптоми и знаци, со плачење и со некои самоубиствени мисли. Контактирано е преку класен раководител кај таткото, кој што таткото многу лестерно ја сфати, искрено да кажам така, ја сфати... Незаинтересирано, така? Незаинтересирано, со тоа што реакцијата била ти си правиш сама дека не сакаш да учиш, значи кај девојчево сега е прва година средно, контактирам се уште со неа, ми се жали дека не сака да оди на училиште, училиштето го смета како затвор, не сака да учи, дека постојано и се плаче, и од летово и се јавува страшна нервоза. Не прифаќа додат ни на психотерапија, кај психотерапевт, ни на психијатар, заради тоа што јас им дадов насоки кај кого се може да одат, заради тоа што девојчето искрено во принцип е мирно девојче, загледано е во една точка на часевите. Јас и со низината класна воводителка вчера разговарав за овој случај. Меѓутоа девојчето не може, вели дека нема сила да оди на училиште, не сака да оди на училиште, одбива. И дадов совет да почне да црта тоа што го чувствува, да го црта, барем преку цртеж да го искаже, да ги искаже тие емоции. Не можам, ми вели наставничке, не можам да гледам ни моли, ни гума, ни боички, одбивно ми е се што е поврзано со училиштето. Таа е прва година средно, бара начин сега како да се отпише да не оди веќе на училиште. Со тоа што не сака веќе ни од дома да излезе, најубаво би било во нива со родителите да работи и да не оди на училиште, од училиштето го осеќа како затвор, како нешто страшно, како нешто големо, кое што не може да ја проголте едноставно. И не дава простор да се социализира со други ученици во смисла дека кај неа проблемот е не можам и не сакам. Значи,
стои на тој став дека не може да, и не да, така. Да, вие молба... ја разбравме, да. Направен пофалби да. И честитки за вашата ангажираност како просветен работник и сте наистина добар пример и за останатите. Не знам како да постапам искрено во овој случај заради тоа што девојчето ме моли да не разговарам со незиниот татко на оваа тема. Заради тоа што од страна на родителите не е сватена не на прифаќаат состојбата така. Ќе добиете совет и насоки како да се постапи на вистина сериозен и загрижувачки случај. Уште еднаш ви благодарам за јавувањето, за искреноста и ангажманот пред се како просветен работник што се ангажирате и дополнително, иако веќе немаат обврска за ова дете, меѓутоа мора да се превенира додека не биде доцна. На вистина, би рекол, страшна ситуација. Така, кога од семејството немаш поддршка и разбирање. Оној момент прво сакам да јас да се заблагодарам на гледачката и да баш многу како да кажам хумано и многу алтруистички од нејзина страна што се грижи за ова девојче. Меѓутоа примерната нега и грижата секогаш треба да потекнува од домот и ние како екстерни фигури во животот на луѓето можеме да дадеме насоки. Меѓутоа, базичната структура ја градат родителите. Ако родителите не се респонсивни, не одговарат на потребите на детето, автоматски дека тоа дете нема да се чувствува разбрано и автоматски дека би развивало на ваква слика каде што се што значи минимален влог за нејзе би предизвикувало една сериозна психичка состојба. И овој пример на некој начин ни покажува колку суштина анксиозност ако прогредира, може да се преплете со депресијата кај младите и да направи една прилично дисфункционална особа која што нели не е способна ни да ги задоволи своите волево нагонски динамизми, а не па нешто повеќе. Така што многу е комплексна целова ситуација. И... Може би треба и социјалните служби да се вклучат. Меѓутоа, како ќе најдат на разбирање од семејството, бидејќи чинам, колку што разбрав, станува збор за помало место, работење со семејството и во помалите средини, многу тешко е прифатливо. Тоа може... Сигурно, меѓутоа, од друга страна, со самото тоа што тоа дете не би одолу на училиште, училиштето службено ги вика родителите. И на некој начин може би тоа ќе биде причина да се ангажираат семејство малце така поприлично адаптира дека треба да направи нешто поинаку, односно да се понуди нова димензија, нова семејство со тоа што едноставно би биле ангажирани сите и да дури да родителите го занемаруваат ова однесување. Но мора да се разговара со да. Домот, со семејството да им се објасни. Да, и ова девојка е пример дека децата имаат извонредни капацитети како да ги повикаат родителите кога нешто на нив не им се допаѓа. Така. Докторка, бидејќи имаме уште кратко време до крајот на емисијата, веќе начнавме дел од третманот и начинот на третман, тоа е веќе би рекол последната фаза со фармакотерапијата. Меѓутоа како првично почнува третманот кај деца со анксиозност и во што се состои? Така, конкретно, јас оно кое што првично го правам кај овие деца, ја вклучувам диалектично-бихевирална терапија, односно когнитивно-бихевирална терапија. Понатака, морам да признам дека сум како семен советник исклучително ангажирана околу разбирање на семената динамика и секогаш ги вклучувам родителите. И многу често се случува во праксата да ви кажам дека на крајот се свито дека работам со двајца родители или со еден родител, а помалку работам со дете, заради тоа што луѓето очекуваат дека детето е тоа кое што треба да се промени за семејството да функционира добро, меѓутоа за жал многу често е нашиот модел како нашето родителство кое што треба да подложи под поправен да речам. И не е ништо страшно во тоа, бидејќи, како да кажам, родителството е доживотен процес, родителството е нешто кое што доживотно треба така да се коригира. Сите грешиме, не постои родител кој што не греши, меѓутоа многу е многу важно да ги поправаме грешките. И доколку видиме дека нашето дете затајува во тој процес, во тој развој, да не го оставиме да биде невидено.
Така, еве, ми јавуваат, бидејќи последната гледачка, немавме простор да ја вклучиме. Меѓутоа, да, еве, ќе излеземе во пресрет. Колку гените наследството влијае врз ова појава? Интересно прашање. Го испуштивме на почетокот, иако не беше во план да разговараме и на таа тема. Ако предходно некој член од семејството бил анксиозен или депресивен, родител, баба, дедо, колку тоа може да влијае и да се наследи кај децата, потомците? Извонредно е колку ние имаме трансгенерацијски образци. И ќе видите во едни семејства, ќе ви кажат сите дека имаат мака со желудникот, сите имаат осетлив желудник. Тоа се тие, да речам, соматоформни поплаки, кои што луѓето на некој начин, не канализирајќи ја анксиозноста, ја буваат, да речам, една стомачна тегоба. Апсолутно, реакцијата, како родителите реагираат кога нешто се случува во домот, децата автоматски ја превземаат како нивна. Во текот на животот, децата ќе се насочат или ќе го копираат овој модел, огледало или ќе направат, да. Или едноставно ќе видат дека тоа огледало нив не им се допаѓа и ќе направат една баш сосема спротивна интервенција. И они се, јас тоа велам стално, децата на долги стази се или реплика, или коректив на родителите. И генетиката, кога генетика е, како да кажам, многу споредна во однос на тоа како детето расте и како се однесува. Бидејќи она кое што повторно ќе го кажам е трансгенерацијски образец. Ќе видите во семејство каде што има доктор и дете е доктор, во семејство каде што има психолог, дете е психолог. Не дека родителите нешто посебно се трудат ова дете стане доктор или психолог или просветен работник, меѓутоа шемата на детето се развива каде што првото социјално обкружување, детето едноставно слуша дома како таткото, мајката помага на болните деца на едно на друго и автоматски во главата на тоа дете се развива дека желбата, помагањето, да, се јавува желбата за помагање и автоматски се усвојува таа професија како своја. И, но, од друга страна, и негативните аспекти привлекува детето од родителите, иако може би некои родители не се свесни дека патат од анксиозно расстройство, а детето, гледајќи како се однесуваат, мисли дека тоа е всушност нормален начин на реагирање. Да, они реакциите ги учат, да. Особено во првите години од животот, каде што детето буквално негова имитаторна интелигенција, каде што превзима се здраво за готово. Значи, повеќе е стекнато во текот на растот и развојот кај детето, отколку генетски, меѓутоа секако и гените си имаат своја улога и во психомоторниот развој кај детето. На самиот крај од емисијата, ваш совет за родителите како да превенираат анксиозно расстройство и да, не дај Боже, понатаму и депресија кај нивните деца? Најпрво би сакала да ги охрабрам родителите да бидат респонсивни на нивните деца, да ги задоволуваат нивните базични потреби, да разговараат со нив, да ги прашуваат децата како се, бидејќи многу често гледаме како ете родителот го зема детето од школа, од градинка, по телефона, други работи завршува. Децата сакаат внимание, децата сакаат фокус, децата сакаат да се почувствуваат дека се битни. Дете кое што е вложувано во него внимание, кое што е разговарано, на кое што му се објаснувани животните случувања, гради многу постабилен селф. И од тој аспект храбро ги, како да кажам, им посочувам на родителите дека првите години од животот, колку и да им личи дека децата не разбираат што се случува, они имаат страшна интуитивна интелигенција и они страшно ги превземаат работите здраво за готова. А дете кое што е добро, квалитетно чувано првите години од животот, има многу помал ризик за било какво психичко расстройство, вклучувајќи и анксиозноста во него. Доколку не се превенира, какви последици понатаму врз развојот кај детето може да има? Секој човек во текот на својот живот, како возрасен, има некои 7 до 8 милијади автоматски мисли. Деца со кои што разговара, но те не се доволно добар. Се види го Бојан доби 5 математика, ти види 4 ми донесе. Се види Марија како е балерина, ти не те бива. Деца со кои што е разговарано така, деца кои што се споредувани, деца кои што не се уважени кога правеле нешто, или, например, браво, доби 5 англиска, или се што правиме со тројка во хемија. Тие деца се под огромен ризик да развијат анксиозност, односно анксиозно расстройство, заради тоа што тие автоматски мисли кои што ви кажувам се многу бројни натака у животот, што и да се случи,
ете и тоа исто дете утре ден ќе има шеф и ќе работи во некоја компанија. И таму шефот ќе му каже што направи сега со извештајот. А тоа дете нема да му се врати само моментот дека шефот му кажал дека не е добар на работа. Него ете така, ти си саката не можеш да направиш математика петка. Не те биваше ни физика, не те враќа апсолутно. Тоа се тие автоматски мисли кои што буквално го преокупираат човекот. И не може нормално да функционира. И не може, и тоа кое што превладува за разлика од тоа. Позитивно родителство, дете кое што било наградувано, кое што биде кажување убави зборови, кој ќе погреши нешто, тоа дете ќе има на ум, па да, ама јас сум супер на играње, јас сум супер на математика, јас сум супер на хемија. Автоматската мисла која што ќе му дојде ќе биде позитивна, ќе биде афирмативна, а нема да биде неконструктивна. И од тој аспект буквално ние како разговараме со нашето дете, тоа дете така разговара со себе си целиот свој живот. Доктор Камелија Симеонова, ви благодарам за одвоеното време, за советите и искуството кое го споделивте со нашите гледачи и со задоволство ви очекувам да бидете повторно дел од Добриот доктор. Благодарам, Александра, чест и задоволство секој да се биде ваш гости. Се гледаме повторно, почитувани, тука и крајот на денешното издание на Добриот доктор. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте, ве поканувам да бидете повторно со нас и утре. Утре во емисијата ќе говориме за гастритис, односно ќе ставиме фокус на хеликобактер пилори. Во меѓувреме останете со програмата на Сител телевизија, имајте убав ден и грижете се за вашето здравје, како физичко, така и ментално. Пријатно!